Здраво на сите, добродојдовте во моето ново видео. Денеска играме GTA Start and Stay. Денеска ќе ви покажам едно многу интересно и напуштено место. А тоа е оваа зграда пред нас. Драги мои, чекајте само малце, пошто мислам дека ноќе би било уште подобро, така да го сменам и е вака. Има го. Некако вака поубаво. И сега да земеме, значи, чекај. Камера да ви покажам. Ода камера. Значи, луѓе мои, еве, каде што гледате, ова е напуштена зграда, а сега ќе ви покажам и зашто е напуштена. Како дошло до тоа, немам појма. А и видите, вака на прв поглед не изгледа напуштена, личи ко сосема обична зграда. Но, кога ќе влеземе во неа, како што можете да видите, таа е скроз, скроз малку напуштена, значи, еве, скршени прозорци, све, и ова е доста, доста чудно. Надвор не се гледаат даските, ама внатре се гледа. Луѓе мои, оваја зграда напуштена ја има и во Vice City Stories, една од мисиите како што, ако сте ја играле Vice City Stories, многу е чудно. А сега ќе ставам да биде, значи, да биде foggy. И како што гледате, доста е страшно foggy, значи ги нема овде тие барикадирани прозорци. Многу е, многу е страшно како што гледате. Така да е. Ништо нема тука страшно во неа и самата атмосфера е језива. Така да е. А сега, кога сме веќе тука, ќе ви, знаете, во Vice City оваа Haunted House, да видиме дали оваа ти е иста. Чека, овде, не, не, да, како што гледате, исто е све. Да, све е исто, ја знаете оваа како е. Прозорите се забарикадирани со даски, како што гледате. Не знам таму дали беше, ама мислам дека и таму беше. Не, таму не беше. Овде како што гледате, све е забарикадирано. Значи, слично, слично е како што гледате и тука може да влезете. Нема ништо овде за душа како што гледате. А и доста е језиво. Така да е. Тоа е тоа. Еве, луѓе мои. Океј, тоа е тоа. Ако сакате, ставете лајк. Поздрав!